Откако Македонија покажа забих и владата под силниот притисок на македонската јавност малку ја заостри реториката, односно однесувањето кон Бугарија, Европската комисија го смирува тонот. По обидите на официјална Софија да ја представи Македонија како држава која врши терор врз бугарите, стануваат безуспешни. Ова може да се претолкува како јасен знак дека попустливата политика која ја почна Заев, а ја продолжи Ковачевски, била погубна и токму нивните пресадани се причината за состојбата во која денеска е Македонија. Односно дека премисата на видната глава Сабија Несеќе во оваа ситуација е погрешна. Од Европската комисија за БНТ вела дека внимателно ги следеле односите меѓу двете држави и повикуваат на диалог, а не тензии. Многу внимателно го следиме развојот на настаните поврзани со односите меѓу Бугарија и Македонија. Европската комисија подсетува на важноста на добрососедските односи. Во овој контекст, потребни се напори од сите страни да се промовира атмосфера на диалог и меѓусебно почитување и да се избегнат непотребни тензии. Обидите на Софија за оцрнување на Македонија сепак не престануваат. Вчера Раде во Брисел му се жалела на францускиот претседател Макрон дека во Македонија се водела антибугарска кампања. Наверојатно надавајќи се дека ќе успее да добие дополнителен ветер во грб од европските институции за исполнување на нивните барања кон Македонија. Бугарските медиуми ја пренесоа веста за средбата меѓу Радев и Макрон. Последната антибугарска кампања во Македонија, која доведе до голем број злосторства од омраза, подметнување пожар и пукање врз бугарските културни клубови, како и насилство врз македонските бугари, покренува прашање за улогата и одговорноста на институциите во земјата. Тој потсетил дека и Бугарија и Македонија ја прифатиле преговарачката рамка предложена во рамките на француското претседателство со Советот на ЕУ, а вклучувањето на бугарите во уставот на Македонија бил задолжителен чекор пред почетокот на преговарачкиот процес. Она што изостанува во тоа што го пренесуваат бугарските медиуми е одговорот на Макрон, односно дали францускиот претседател воопшто ја прокоментирал оваа изјава на Радев. И дорека Бугарија се жали пред меѓународниот фактор дека бугарите наводно се дискриминирани, им се врши тортура, се жртви на агресија, Советот на Европа пресече, нема системска дискриминација врз малцинствата. Пред да биде усвоена резолуцијата за Македонија, која се однесува на правата на малцинствата на Комитетот на министри на Советот на Европа, Бугарија инсистирала да бидат вметнати и нивните амандмани дека во Македонија има дискриминација, но тоа не поминало.